Стадион. Емисија за вашата вистина. На вистина, ај да не речам срамно, да се изразам со поблаг вокабулар во делот на тоа дека владата и владеачката коалиција вината за лошите економски резултати во вториот квартал визави останатите земји во регионот го става на терет на опозицијата. На крајот на денот владата е таа кој ги носи и кој ги креира мерките и таа треба да ја преземе целосната одговорност. Така да во тој дел мислам дека не е оправдано оправдувањето на господинот Бетичи дека нели опозицијата била виновна, меѓутоа добро, тоа е политичка теза и покрај тоа што еве господинот Бетичи кажува дека ќе се обидува да биде што е можно попрофесионален во политиката, гледам дека за кратко време многу повеќе ги поприма тие политички вредности. Наместо да разговараме за вистински тези во делот на мерки, политики и така натаму, ние се обидуваме да ја префрлиме одговорноста на некој друг, но добро, граѓаните ценат и така натаму, не би сакал да коментирам во однос на тој сегмент. Само ќе повторам дека и ВМРО-ДПМН и председателот Христијан Мицковски неколку пати уште од почетокот на кризата даде подршка во делот на нели на задолжувањето, на оѓањето на извори финансиски за државата во делот на справување со кризата. ВМРО-ДПМН изработи преодна стратегија пред изборите во делот на справување со здравствено-економската криза во насока да даде некаков придонес од позиција на опозиција, затоа што на крајот на денот пак ќе повторам, владата е таа кој што има легитимитет и владата е таа кој што има одговорност да ги креира и можност законска да ги креира тие сет на економски мерки кои што требаше да и помогнат. Сето тоа е окей, меѓутоа некако ми сте ми не знам, контрадикторни. Добро. Конфузни. Исто како со вонредната состојба. Баравте вонредната состојба, сега не ја гласате. Баравте ваучери, баравте помош на граѓаните, после тоа го напаѓавте тој потек дека бил искористен во изборни коруптивни цели. Добро, сега, ако ми дозволите... Повелете, кратко, сакам да ми кажете да се... коментар на последниот пакет и воопшто на да. Мерките. Да. Ако ми дозволите да се вратиме на економските теми, да не, затоа што и денешната емисија нели е во контекст на економијата и на справувањето нели со кризата поврзана со пандемијата, овој коментар на почетокот беше затоа што во суштина одговорноста е на владата, а не на опозицијата и не треба тука да се бараат причините за лошите економски резултати, туку на друго место. И во ред, тоа е тоа, мислам, во делот на тој коментар. Она што би сакал да зборувам јас е за економската состојба, за ефикасноста, ефективноста на антивлади, односно на пакетите на антикризни мерки кои што досека беа имплементирани. Пред да дадам коментар за четвртиот пакет на антикризни мерки кој што е практично актуелен, би сакал да се вратам само малку накратко во делот на една анализа кратка на предходните три мерки. Она што го кажа и професорот и колегата Бранимир Јовановиќ, тотално се, односно целосно се сложувам во делот на неискористувањето на тие проектиран буџет и финансиски средства во делот на инектирање во економијата со цел нели справување со самата криза. Јас и пред неколку недели јавно уште пред Finance Think излегов со податок дека околу 30-33% од проектираните нели средства за трите пакети се искористени досега. Од тие 550 милиони колку што владата кажуваше дека ќе ги даде како помош во економијата на граѓаните, во стопанството и така натаму, досега се искористени околу 180-190 милиони евра. И внимавајте, таму уште една корекција само би направил. Во тој извеште на Finance Think тие ги земаат оние 12 милиони евра како искористени за ваучери за туризам, а во суштина реално околу 30% или околу 4 нешто околу 4 милиони евра досега се искористени, така да намалете ги за тие 8 милиони евра, тој износ на Finance Think. И тоа покажува дека едноставно владата не креирала соодветни мерки и не дала соодветна помош во смисла на износ на буџетски средства кон економијата. Тоа е едниот сегмент во делот на мерење на ефикасноста на антикризните мерки во контекст на справување со кризата. Меѓутоа, она што
колегата Бранимир Јовановиќ, а гледам и господинот, односно вице-премиерот Бетичи, него спомнае во делот на реализација на капиталните инвестиции, бидејќи на крајот на денот тие се тие кои што создаваат додадена вредност, трајна создадена вредност во економијата, тие се тие кои што го подобруваат квалитетот на живот на граѓаните, тие инвестиции се практично инвестиции во подобрување на климата, на конкурентноста на една национална економија. Навистина имаме поразителни податоци во делот на реализацијата на капиталните расходи или капиталните инвестиции. Заклучно со месец август имаме реализација на само 125 милиони евра капитални инвестиции, а вкупните буџетски средства кои се потрошени до заклучно со 8 месец е околу 2,5 милиарди евра. Тоа значи само 5% од буџетот на Република Македонија оди за капитални расходи. Тоа е навистина поразително и тоа навистина го нарушува, ја нарушува одржливоста на македонската економија во наредниот период. Историски најниска реализација на капитални инвестиции од само 5% од буџетот на Република Македонија. А од друга страна, сите препораки на теоријата и на праксата укажуваат дека управо во период на криза државата треба да работи на што е можно поголема реализација на капиталните расходи во државата. И на крајот на денот видовме дека нели со ребалансот на буџетот тие беа скратени и сум сигурен и сум убеден дека со ребаланс на буџетот повторно тие ќе бидат на удар на кратење. Практично не очекувам дека капиталните инвестиции до крајот на годината ќе дојдат околу 200 милиони евра на рекорден историски буџет од 4 милиарди евра, пак ќе повторам некаде околу 5%. Само да ви дадам една илустрација чисто. Не би го ставал тоа во контекст на политика, да не ме разбере господинот Бетичи погрешно. Во 2008 година, значи во екот на кризата, зборуваме, пак ќе повторам, пред она Скопје 2014 година, да не го коментираме тој проект почна после 2008, односно во 2009 година да се реализира. Во 2008 година има реализација на капитални расходи од 14% визави вкупниот буџет на Македонија, околу 200 и нешто милиони евра, во услови кога буџетот на Македонија бил 2,2 милиарди евра. Сега буџетот на Република Македонија е зголемен за цели 2 милиарди евра, а капиталните расходи остануваат на едно исто ниво, што пак ќе повторам е поразително за економијата, бидејќи на крајот на денот ние ќе излеземе од оваа криза. Ги потрошивме парите, дојдовме до ниво на критично ниво на јавниот долг, на крајот на денот фискалниот простор за идниот економски развој на земјата е ограничен и јас колку се плашам за тековната состојба до крајот на годината, уште повеќе се плашам за периодот во наредните 2, 3, 5, 10 години, бидејќи на крајот на денот конкурентноста на економијата. Дека сте деструктивни, дека само мрчите, критикувате, кажете решение. Рековте, сте направили анализи, сте предлагале до сега неколку пати, макар што јас забележав предлозите после тоа што вие ги дававте, не сакате да ги гласат. Конкретно, за овие мерки, освен критика, нудите ли решение? Еве, помогнете му на Битичи, помогнете и на владата, ако не знаат, вие знаете. Види, не би ги гледал пак работите на ние знаеме и вие знаете. На крајот на денот и Бетики неколку пати во емисијата додека го слушав, зборуваше за некаков национален консензус, особено во вакви тешки состојби во кои се наоѓа македонската економија и особено во вакви предизвици пред кои ќе биде исправена економијата, македонската економија во наредниот период. И мислам дека сите ние треба да се обединиме во однос на одредени прашања кои се клучен консензус на македонската економија. Едно од тие прашања, еве, едно од тие прашања и неколку пати јас лично и во функција на креатор, иден креатор или на политики и инволвирано лице во ВМРО ДПМН, неколку пати посочив дека треба робосно да се спроведуваат капиталните инвестиции во државата, бидејќи на крајот на денот, пак ќе повторам, тие се тие кои што создаваат идна вредност во македонската економија. Понатаму, она што би сакал да го кажам е тоа дека еден дел, еве, велите не сме конструктиви. Еден дел од четвртиот пакет на антикризни мерки кои се поврзани со стопанството, со економија, со реалната економија, навистина се добри мерки.
дел од тие мерки се предложени од страна на стопанските комори и така натаму, и практично тие не се антикризни мерки, туку треба да бидат системски структурни реформи кои што треба да ја подобрат македонската економија. Но каде е проблемот, господине Столе? Проблемот е во тоа што практично социјалдемократскиот сојуз и оваа влада имаат 3 години да спроведат дел од тие структурни системски реформи. И тие предлози на стопанските комори на Македонија не се отсега, тие не се нови барања на коморите кон владата, тие се барања кои што се испорачани пред 3-4 години, внимавате, во дел од тие мерки, предлози, јас сум учествувал како научно лице, како истражуваш во истите од типот, не знам, укинување на увозните давачки и така натаму. Понатаму грантовите, шемата на државна гаранција за комерцијални кредити и царински долгови и слично. Меѓутоа, она што би го посочил е тоа дека овие мерки нема да бидат реализирани до крајот на годината, и тоа и владата го најави дека поголем дел од нив доправа ќе се разработуваат. Владата нема методологија, нема конкретни законски мерки и решенија за дел од тие мерки, како ќе ги имплементира, и самата во не во јавни, туку во интерни дискусии дел од владините представници укажуваат дека доправа ќе дел од тие мерки ќе се развиваат, ќе се конкретизираат и така натаму. Така да во тој дел јас би го охрабрил господинот Бетичи, затоа што еве и како економист и како колега го почитувам, и покрај тоа што сме на различни страни, имаме и слични ставови во однос на прашањата, и знаеме дека извозната конкурентност е клучната алтернатива на македонската економија на среден и на долг рок. Што е можно побрзо да ги конкретизираат тие мерки, да ги стават во законско решение и да влезат во процедура, за да навистина им се помогне на македонската економија, на македонските компании, бидејќи, внимавајте, ако ние имавме подобра конкурентност, го спомна колегата Бранимир тоа, не е само во делот на учеството на владата во финалната потрошувачка. Ако ги погледнете податоците за вториот квартал и ги споредите во Македонија и во Србија, не само дека во Србија има дупло помал пат на бруто домашниот производ спореден со Македонија, и тоа, нели, колегата Бранимир се обиде да го образложи со учеството на владината потрошувачка во финалната потрошувачка на државата. Туку ако ги видите и податоците на падот на индустријското производство, падот на извозот во Србија визави Македонија, ќе видите дека драматично се различни бројките таму. Индустријското производство во Србија е двојно помалку паднато во однос на Македонија. Исто е со извозот. Зошто? Затоа што во претходниот период Србија имаше одредени структури и реформи во подобрување на нивната конкурентност. Еве уште еден податок ќе ви дадам во контекст на ова споредба со Србија. Во вториот квартал во Македонија имате нето одлив на странски директни инвестиции за 9 милиони евра. Во Србија видовте и сами сте сведоци, во екот на пандемијата Србија потпиша неколку договори со странски инвеститори за инвестиции во вредност од повеќе од 1 милиарда евра. И во изминатиот период, ако ги споредите податоците, ќе видите дека Србија има 3-4 пати поголем износ на странски директни инвестиции. Добро, Лазаров, споредено тука сте, со Македонија. Да го оставиме и Битичи да каже нешто. Јас само да ве прашам. Прочитав еден наслов интервју на Битики: за татковината со љубов ке ги собереме најдобрите умови во земјава со цел нејзин долгорочен економски развој. Еве, вие сте еден од подобрите умови, имате награда 2017 за најдобар економист истражувач од Народна банка, мислам, така? Така, да. За татковината на дело, дали вие би се приклучиле? Во интерес на државата секогаш сум отворен за соработка и ќе бидам отворен, и практично мојот ангажман како председател на Комисијата за економија во рамките на ВМРО-ДПМН е гледам во насока на канализирање на дел од моето знаење, моето искуство со стопанските комори, моето научно искуство и така натаму, нејзино канализирање во интерес на македонската економија. Еве. Дарко. Да го слушаме Битики. Вака, пријателски. Ке бидеш ли дел од екипата или не? секогаш сум отворен за соработка во интерес на државата. Еве, отворена покона. Јас ке ти се јавив во понеделник, но еве денеска. Ти благодарам. Ако ми дозволите... Да, повели. Ако ми дозволите, ќе ви кажам неколку коментари од мои научни истражувања, бидејќи доста работам на оваа тема, и не работам само во контекст на науката, туку тоа се обидувам со соодветна методологија да го ставам во функција на нашата држава во делот на
креирање на политики, особено оние за структурна трансформација на македонската економија. И многу добра поента имавте во делот на структурата. Јас ќе ве надополнам со конкретни податоци. Македонија има страшна висока извозна концентрација. Над 70-80% од вкупниот извоз на македонската економија припаѓаат на 5 до 10 производи. Понатаму, и од аспект на географската локација каде ние ги пласираме производите, 90% одат кон Европската унија, над 50-60% само кон Германија. Значи, и по однос на географската локација, и по однос на од аспект на производите, и од аспект на извозните компании, внимавајте столе, ние имаме само 1300 компании извозни од вкупно 70.000 регистрирани деловни субјекти, помалку од 3-3,5% се извозни компанија. Ние знаете како мала отворена економија со мал пазар можеме да растеме и да се развиваме долгорочно единствено само ако ја зголемуваме таа извозна конкурентност. Во тој сегмент кога имате висока извозна концентрација, односно ниска извозна диверзификација, тогаш мал пат на извозот на еден на два производи во светот, пат на некоја економија, веднаш ја влече македонската економија надолу. И еве Джонсон Мети, Джонсон Контролс или Германија не работи автомобилската индустрија и извозот ќе ни падне за 60%. Точно. И внимавајте, ние и долгорочно ако ги гледате работи. Еве, вие имате катализатори, нели го спомнавте Джонсон Мети. Тој учествува, има над 1,2 милијарди евра. Тоа е некаде околу 20 и кусур проценти од вкупниот извоз на македонската економија. Што правиме ние за 5-10 години кога ќе ги снема овие автомобили со класично согорување, нели мотори со електрични, кои ќе се истите, кои ќе се заменат со електрични возила? Што правиме со нашиот извоз тогаш, ме разбирате што сакам да ви кажам? Да. Дополнително, внимавајте, она што ние погрешивме во овие 30 години, а јас му го спомнав и на господинот Бетичи, затоа што и Социјалдемократскиот сојуз во овие 3 години не направија ништо во делот на структурната промена. Се разбира дека таа структурна промена не може да се направи со една, со две мерки, не се прави преку ног и така натаму. Меѓутоа, од некаде мора да почнете. Разбирате, ако ние сакаме за 5-10 години да се приближиме, да се интегрираме кон Европската унија, зборам економски, не само политички, бидејќи на крајот на денот политичката интеграција на Македонија е во насока на исползување на економската интеграција, односно конвергирање кон животниот стандард на земјите членски на Европската унија. Мораме да ја менуваме структурата на македонската економија. Имаме многу мал број на производи кои имаат ниска додадена вредност, кои не се конкурентни на странските пазари. Најголем дел од извозот на македонската економија, тоа е дополнително прашање, е припаѓа на странските компании. Што правиме ако за 5, 10, 15 години тие компании заради различни геополитички структурни промени се иселат од македонската економија? Ние немаме базична домашна структура и мислам дека тука треба да работиме, и фокусот на сите нас треба да биде во таа насока. Меѓутоа, за жал, кога еве пак е се вратам назад, политика versus економија, политичарите во Македонија сакаат кратки, брзи решенија, сакаат и се уште се склони на тој популизам, и мислам дека тоа на вистина ни штети, и мислам дека една за секогаш во политиката треба да се воспостави консензус по однос на клучните економски прашања, независно на владата. Ајде да парафразираме вака, наместо исто да го симнеме тоа илустративно на ниво на локална самоуправа. Повеќе сакаат парчиња, клупички, да фарбаат нешто, джиџе-миџе, тоа се гледа. Не сакаат да копаат подлабоко, да менуваат канализација, затоа што тоа никој не го гледа. Меѓутоа, на долгорочни стази, тоа треба да се прави. Еве, видете сега, еден пример ќе ви дадам со капиталните инвестиции, ме подсетивте. Со железничката пруга Бељаковце, и ви поранешниот вице-премиер и предходната влада на ВМРО-ДПМНЕ настојуваше или се обидуваше да ја пробие таа траса, бидејќи тој коридор 8 е важен за Македонија, ќе ги намали транспортните трошоци и така натаму, и гледате дека еве во овој период таа капитална инвестиција е сопрена. Од друга страна исто така, би спомнал и во делот на туризмот. Ние не може да развиваме туризам ако немаме инфраструктура. Значи, ние имаме некои базични системски структурни проблеми кои што мора да ги решиме ако сакаме да растеме и да напредуваме во наредниот период, и мислам дека тука треба да биде целиот фокус на било која влада во наредниот период. Епа, внимавајте, вие сте таму главен во економскиот тим покрај неколку други професори, па пишувајте на оваа тема, работете баш за која ќе дојдете на власт, да се зафатите не со брзи решенија, туку со стратешки, средорочни и долгорочни.
Така, јас се согласувам со вас и тоа го повторив, мислам го кажав и предходно еве ќе го повторам, еден од моите мотиви да се вклучам активно во делот на политичката сцена беше да помогнам баш во делот на тоа што најдобро го знам, а тоа се тие структурни трансформации на економијата, подобрување на таа извозна конкурентност. Навистина во наредни во претходниот период морам да ви кажам дека работевме доста напорно економскиот тим на ВМРО-ДПМНЕ во делот на креирање на таа економска програма, модерна индустриализација на македонската економија, подобрување на иновацијските перформанси и мислам дека ќе ова влада ќе биде доблесна и ќе најде многу корисни работи таму во делот на имплементирање, а пак ќе речам во интерес на македонски, на сите македонски граѓани. Мислам дека така треба да ги гледаме работиве, таа политичка култура во нас треба, кај нас треба да биде во насока на размена на идеи, на кумулирање, циркулирање на тие идеи, нивно имплементирање, независно од каде доаѓаат. Бидејќи на крајот на денот политичарите треба да бидат во функција на сите граѓани, независно од која политичка провинциенција доаѓаат. Благодарам, Дарко Лазаров. Ви благодарам. Професор на УГД. Стадион. Емисија за вашата вистина.